Здраво, Маја. Леле, одамна не сме се виделе. Па си станала германка веќе. Како е таму? Па во ред. Се изнамачив малце да ти кажам право. Стварно? Па чекањето те убива. Артан вика дека сум имала среќа што толку брзо се вработив. Па тоа тестови, полагање на дан, па учење. Валјда ќе се сплати на крајот. Ама не е толку едноставно колку што изгледа. Мило ми е дека веќе го помена тоа, ама знаеш дека и ја се мислам сега да се преселам таму, па... Па што и да ти кажувам, се изгледа рационално. Ќе го направиш ова, она... Ма треба многу добро да размислиш. Јас сега во петок ќе одам да го полагам курсот по јазик. Значи се реши веќе. Тогаш ќе треба да се спремиш за тешка година. Знам. Добро, кажи ми барем од прилика како одат процедурите. Да, прво го положиш тестот за јазикот, потоа аплицираш за виза. Тоа ќе ти оди едно 6 месеци додека добиеш термин во амбасада. Потоа доаѓаш овде, бараш стан, тргнаш да бараш работа. Да, па зависи од работата. Треба да се доквалификуваш, има курсеви, па да следиш курсеви, па да положиш. Не знам, јас тоа се мислам, ти барем го имаше Артан да ти помогне таму. Во ред. Ама тој имаше повеќе работа. И сама се снајдев, да ти кажам право. Нормално, без негова помош не би тргнала на овој пат. Ама мислам дека ќе бидеш во ред ако си упорна. Многу работи ме мачат, мислам, не знам како ќе се оддалам од моите, дали ќе најдам работа, дали ќе ми се свиѓа работата, дали воопшто целиот тој ризик ќе се исплати, а од друга страна, дали воопшто па ако останам тука ќе можам да се снајдам. Да, мачно е стварно. Со мајка ми и татко ми се слушаме скоро секој ден. Но еве веќе 10 месеци не сме се виделе. А кажи ми, работа тешко се наоѓа така. Па малце е, да. Добро е да почнуваш од сега да бараш работа. И зависи и каква среќа имаш. Па мене ми беа потребни неколку месеци. Можеш и смештај да најдеш, или кај некој близок, ако имаш некого да ти помогне. Да, да ти кажам право и јас тоа го мислам. Одлучи се што побрзо и времето и така ќе си оди. Па ти јазикот го познаваш уште подобро од мене. Да. Ќе размислам обавезно тоа, ќе размислам. Сакав уште нешто да те прашам, дали можеш да ми пратиш некои страници каде што бараш работа? Секако. Се имам. Овие ти се линкови за визата и све што ти треба. За заверка на диплома. Овде можеш да пронајдеш и курсеви и тренинзи за доквалификација. Значи, браво, си се спремила како да работиш во германска амбасада. Па тоа е животот. Те тера да учиш и што треба и што не треба. Фала ти многу. Ќе ги проверам сите. Би ти советувала да положиш јазикот до цеетен ако можеш. Дека сепак после овде ќе ти помине и време. Јас прво да гледам да стигнам до B1, па после ќе видиме. Што и да те интересира, слободно барај. Јас имам уште една соба овде, ако привремено те затреба. Фала ти многу. Јас веќе да не ти одземам од времето. Фала ти уште еднаш, па се слушаме. Ајде, поздрав. Поздрави ги и твоите. Чао.